акции, кое исходот од истата? Значи, синоќа немаше никаква акција, имавме само, како што ви кажав, зголемено присуство на овој регион, на овој терен, во светло на она што го говорев, кризата која што ја имаме и проценката дека треба Кумановско-Скопскиот регион да извршиме поголем надзор, да можеме да ја гарантираме оваа безбедност кај граѓаните.